Младен Чехдиковски, добар ден. Добродојавте во студиото на Цивил и што одвоивте време за овој разговор. Најпрво, за оно што приоритетно ве повикавме е како вие го коментирате долгото одлагање на измените на кривичниот законник кои се однесуваат на нападите врз новинари, конечно да се сметаат за напад врз службено лице и именно да може обвинителството и Министерството за внатрешни работи да постапува по службена должност. Ова барање беше барање на Сдруженијето на новинари на Македонија и на Самостојниот синдикат на новинарите уште пред неколку години, кога ги почнавме практично, така да речам, преговорите со Министерството за правда, од каде што требаше да произлезат промените. И после извесен период дојдовме до решение кое што навистина може да биде добро, квалитетно, кое што може многу да помогне во зголемувањето на безбедноста на новинарите, а со самото тоа да придонесе за намалување на цензурата, односно за зголемување на слободата на говор. Зошто? Затоа што нападот врз новинар, особено физичкиот напад или нападите онлайн, се сметаат како еден од главните алатки за спречување на новинарите да ја вршат својата работа. Решението беше усвоено на седница и на влада и преку Министерството за правда и тоа беше добро, се е до тогаш додека не стигна во собранието. Зошто и како понатаму не се процесира целиот овој пакет на закони, мене навистина не ми е до крај јасно. Инсистираме на тоа при секоја наша средба и во собранието и со пратеничките групи, неколку пати го имаме тоа напоменато, не само на председателот на собранието, туку и на шефовите на пратеничките групи, и верувајте, никој декларативно нема против такво нешто, бидејќи кога станува збор за новинарите, сите имаат полни усти на оние зборови, на поддршка, дека треба тоа да се направи и за да се помогне или слободата на говорот. Меѓутоа, собранието македонско функционира така како што функционира и очигледно поради бескрајните политички игри на актерите во собранието се случува во овој случај жртва да бидат новинарите и медиумските работници, новинарите, снимателите, сите оние кои што директно се изложени со оваа работа, особено оние што работат на терен. Тоа е неприфатливо и е скандалозно во денешно време, заради внатрешни политички расправи, да се стопира измена на закон за кој што, од друга страна, постои обшт консензус во јавноста да биде донесен. Навистина, не би можел да ви одговорам конкретно каде е проблемот, ниту е конкретно пратениците на власта, ниту е конкретно пратениците на опозицијата. Ви велам, станува збор за нивни внатрешни како да ги наречам, сплеткарења, пазарења и така натаму, заради кои што овие измени, како делот измени на поширок пакет на закони, се уште чекаат да видат светлина на денот во собранието. Ние се надеваме дека во најскоро време тоа ќе биде донесено, не само заради нас, новинарите, туку уште повеќе, заради граѓаните на кои што ние верно им служиме. Ние многу подобро ќе им служиме на граѓаните, доколку ваков тип на законско решение биде што поскоро усвоен во собранието. Ова беше напоменато и во последниот извештај на меѓународните организации што ја следат состојбата на медиумите. Сите се запознаени со тоа дека ова на некој начин е закочено. Меѓутоа очекуваме да биде деблокирано и уште еден закон исто така стои закочен во собранието, кој што беше усогласен и усвоен од Министерството за правда, а тоа е дека казните за новинарите, за клевета и навреда, ќе се намалат петкратно за професионалните новинари, кои што функционираат на пазарот, бидејќи сегашните казни, ние сметаме дека се високи, драконски и во одредени случаи се користат за да бидат заплашувани на новинарите, дури и таму каде што нема никакви основи за покренување на тужби. Меѓутоа, во денешно време е многу модерно политичарите, функционерите да се закануваат со
тужби или да поднесуваат тужби, дури и онакви за кои што се свесни дека не можат да ги добијат, така наречени слеп тужби, меѓутоа тоа го прават само за да ја држат тензијата или стравот кај медиумскиот работник или новинарот на едно високо ниво или да го обесхрабрат во натамошни пишувања. Така са, што останува збор за два закони, кои што чекаат на усвојување во собранието и сега апелирам уште еднаш до пратениците да конечно се одважат, да си ги остават нивните бескрајни политички игри без краници на страна и да го донесат овој закон за кој што постои општ консензус во општеството. Така, е, веќе кога сме кај овој закон кој може би, не може би туку, е приоритетен за да се добие, да се врати некој дигнитет на, на новинарите, а медиумските работници и работнички воопшто, што правиме со тоа, докаде и каква е во моментов позицијата на работното место и во однос на безбедност и на сигурност кај нашите медиумски работници и во однос на нивните работнички права внатре во медиумите? Каков е вашиот печаток? Работничките права се тесно поврзани со слободата на говорот, иако тие се одвоени. Да, зборуваме за други работнички меѓутоа, права. Меѓутоа, секој тој аспект на работнички права, кои што се однесуваат на плати, на доместоци, одмори, и сето она што влегува во нивниот фокус на, на разбирање на работата, на медиумите и на работниците, е значаен и за она со која што ние како ЗНМ претежно се занимаваме, а тоа е слободата на говорот или стоп за цензурата. Без економски слободен новинар немате ни ту вистинска слобода на говорот и тоа е значаено и затоа се значени работничките права во земјата. Ние мора да кажеме дека не сме задоволни од начинот на кој што овие се остваруваат и функционираат на ниво на целата држава, затоа што постојат многу причини зошто е тоа така, од тоа дека сме еден сиромашен мал пазар на кој што влијаат многу начини на делување, како што се бизнис центри на моќ, политички центри на моќ, други интересни групи кои што се обидуваат да го подријат тој пазар. И затоа сметам дека постои силен простор за унапредување на правата на медиумските работници и внатре во самите редакции, но и на ниво на одредени закони. Се разбира, колегите од синдикатот повеќе работат на овој тип на прашање од аспект на колективни договори и се тоа на што може да ги унапреди во тој дел работничките права, меѓутоа ние тесно соработуваме на сите тие аспекти и сметаме дека пред сите нас е една сериозна работа за да го кренеме нивото на овие права. А отприлика за една, да речем, за период во една година, во изминатава година, колку пријави има за напад врз медиумски работници? Физички, вербален, се едно. Да, она што повеќе загрижува е тоа што се зголемуваат нападите, онлайн нападите во медиумската сфера и особено нападите врз жените новинарки, кое што е еден процес кој што навистина мора да му се стави крај. Ако гледаме од аспект на тоа колку напади имало оваа година во однос на претходната година, може да се забележи одреден тип на намалување, меѓутоа тоа не треба да не залажува. Зошто? Затоа што овие тип напади, дали се тоа вербални или, не дај Боже, физички напади, генерално се случуваат кога има некаков тип на зголемена политичка тензија во општеството. Кога се случуваат избори, кога се случува, не знам, големи политички процеси кои што се поврзани со државата, и тогаш се зовриваат политичките страсти во општеството, и тогаш нападите врз новинари и медиумски работници и новинарки се по големи, позначајни, и ние секогаш на тоа реагираме и со пресконференции и со укажување до правосудните органи за тоа како треба да се гонат. Има еден позитивен пример. Позитивниот пример е тоа што обвинителството конечно на наше настојување делегираше еден обвинител кој што стрикно ќе се бави со нападите врз новинари и новинарки во насока на тоа да бидат процесуирани, бидејќи
тие досега најчесто заглавуваа некаде во триаголникот на Министерството за внатрешни работи, обвинителството и судовите. Значи, трендот е тука, постои, мораме силно да се бориме, да се спротивставиме на него и да апелираме до сите овие институции кои што се надлежни за спречување на овој тип на појави, да се зафатат многу посериозно со својата работа. Така, до каде сме веќе, сите овие прашања се поврзани кога се медиумите во прашање. Каква е состојбата со дезинформациите и пропагандата? Многу се зборува за тоа, постојано, нели, се прават дури платформи каде што за проверка на вести, за фабрикувани вести, препознавање на релација, каков е твојот впечаток, до каде сме, дали има подобрување и во насока на тоа што го прават медиумите и секако и на јавноста, колку на некој начин се јавноста се еманципира и почнува да зазема некој став за да може да ги препознава лажните вести. Што се прави на полето кога се детектираат истите? Дали постои можност исто за правни санкции? Се е ова поврзано и со законот и со правдата? Овде има многу аспекти што можеме да ги зборуваме и да ги поставиме како тема, но основно е што тоа, Македонија не е исклучок од светот во однос на дезинформациите, на дезинформативните наративи, особено во последниве години кои што донесоа и една пандемија која што се претвори во инфодемија, па сега војна која што е стана и глобална дезинформацијска војна во меѓувреме. И во тој контекст, ова тло, ова почва овде е навистина погодна за да биде таргетирана како една од метите на оние што ги водат тие пропагандни војни, ако зборуваме глобално. Но има и локални примери, се разбира, бидејќи сите тие глобални дезинформативни наративи се водат преку локални испостави и тоа е навистина една загрижувачка појава, значи не само кај нас и во светот. Но што е она што е специфично за Македонија? Тоа што во однос на медиумската писменост не би можеле да се пофалиме дека сме на некое високо ниво во Европа, напротив, ние сме некаде на дното и тоа е еден од начините да се работи со описменување на граѓаните за тоа како да ги читаат вестите и тоа ќе речеме сите не е процес од еден месец, два месеци или три, тоа е процес што ќе трае години и треба да почне од најмали нозе, практично од градинка, да се воведе во школите, што веќе се воведува, да се описменат наставниците за тоа како да го предаваат и да продолжи тоа преку систематизирање во целото општество понатаму. Значи тоа е едниот систем. Вториот е овој што вие го споменавте преку овие факт чекинг организации и слично кои што работат на подигнување на свеста за дезинформациите или на ловење на одредени дезинформации. Меѓутоа тоа не е лесно да се прави бидејќи секоја дезинформација патува многу побрзо од вистината и не е лесно да се спречи. Во основа ние ќе треба да ги следиме препораките што во оваа насока ги има Европската комисија од една страна, а од друга страна самите редакции ќе треба да го засилат својот новинарски потенцијал за да објавуваат вистинити, проверени, точни информации. Практично основата на новинарството е факт чекингот, тоа не е нешто ново што е измислено, секој новинар прави чекирање на информацијата што ја добива и таа може да биде проверена од 1, 2, 3, 5 извори и тоа е основата на дезинформациите. Второ прашање е транспарентноста на институциите. Значи, не е доволно новинарите само да трагаат по вистината, многу е значајно институциите да бидат поотворени кон јавноста, односно кон медиумите, кон новинарите, да не се чека по 10, 20, 30 дена за обични одговори кога се праќаат до одредени министерства, до владата, до други институции, туку да се добиваат многу почесто и побрзо одговори, но одговори кои што се квалитетни и се вистински, а не само декларативни. Бидејќи секое стимулирање на
давање на недоволно транспарентни одговори, потоа ја стимулира спекулацијата. Ја стимулира спекулацијата, а со тоа може да ја подкрени и дезинформацијата на некое ниво. Значи, одговорноста треба да биде на сите, кај властите да бидат поодговорни и потранспарентни кон јавноста и медиумите, кон медиумите да ги проверуваат информациите, а кон јавноста да научи сето тоа да го чита и да чита повеќе извори за да може да знае што е она што е релевантно, а што не е. Така е, веќе кога сме кај одговорноста, уште едно прашање, каква е одговорноста на медиумите и каков е кај нас квалитетот на информации, кога станува збор за информации кои се однесуваат на одредени групи заедници, не зборувам само за етничките заедници, туку религиозните заедници и останати групи на граѓани кои се во некаква заедница, нели самото тоа предиктира дека заедницата тоа е помала група на луѓе. Колку се внимателни медиумите и колкава е нивната одговорност кога треба да информираат, а при тоа да не подгреат извесна тензија или пак да спуштат топката. Има различни примери, навистина. Ги имаме од една страна традиционалните медиуми кои во основа се трудат да ги запазат стандардите кога се известува за различни типови на заедници кои што припаѓаат на одредена група, кои што би можеле да бидат подведени под оние помали, да речеме, групи. И тоа е навистина значајно да се прави, да се истакнува, бидејќи основата на нашето работење е да поставиме еднакви услови за живот и за стандарди на сите во општеството. Меѓутоа, во морето, во океанот, би рекол, на интернетот, вие денеска не можете да пратите секаде се за да видите како сите известуваат, а тамо имаме одредени проблеми, постојат одредени проблеми. И токму заради тоа, ние како Сдруженија на новинари на Македонија, заедно со Советот за етика, го формиравме promedia.mk, тоа е регистарот на професионални онлайн медиуми, каде што членуваат генерално медиумите кои што се држат до професионалните и етички стандарди на работењето, вклучително и за ова за што сега зборуваме, односно за аспектот на заедниците, различните заедници кои што постојат во општеството. Секој може да сгреши, секој може да направи грешка, меѓутоа е доблесно за тоа да се извини ако е грешка, а ако веќе станува збор за тенденција, тогаш значи дека вие имате, не знам, портали или формирани интернет заедници кои постојат за да создаваат раздор во општеството. И тоа најчесто го стимулираат или политички партии, или други политички моќници кои што сакаат да остварат политичка корист за себе, да му наштетат на политичкиот противник. И во такви случаи, делувањето на новинарите треба да биде во однос на превенцијата, да не се случи нешто од тоа да се појави на медиумите кои што се сметаат за традиционални, или на онлайн медиумите кои што се професионални, а има такви многу во нашата фила, кои што добро и квалитетно си ја вршат работата. Меѓутоа, заради сите овие другите, целото новинарство помалку губи од својата тежина, и тоа е и една од основите, нели, на оној принцип како да ја намалиш моќта на медиумите, создади илјадници така наречени медиуми, кои што ќе создаваат дезинформации, ќе шират омраза, ќе шират неслога, само за да остварат некоја политичка корист. Епа сега морам и тоа да прашам, веќе кога ги поминавме овие теми, неминовно се, нели, наметнува прашањето, кое нема начин и механизам како да се регулира, освен тоа што е направен регистарот на професионални медиуми, кои што веројатно има критериум да имаат импресум, и што уште веќе повеќе критериуми. Да. Значи, што со оние кои ќе се детектира дека се, не знам, се медиуми еден човек, медиум како еден човек. Тие истите, дали тие ќе бидат исто вклучени, тие ќе се декларираат сами себе за новинари и може да станат овој закон кој ќе е закон за заштита и тие треба да станат или службени лица, дали тие ќе подлежат на тој закон? Како тоа ќе се регулира натаму? Постојат механизми како тоа да се регулира, ние ќе ги следиме европските практики. Европската комисија во последниот извештај ја поздрави саморегулацијата на ова што го прават ЗНМ и СЕМ во однос на
препознавањето на професионалните медиуми како еден од основните услови да се поттикне квалитетното и професионално новинарство, а да не се задре на било кој начин во слободата на медиумите, бидејќи секогаш кога се носи закон, тоа може да влијае во насока на намалување на слободата на медиумите, особено во општества како Македонија, кои се многу кршливи во однос на демократските вредности. Мислам, денеска сте, утре не сте, тоа се едни циклични промени кои што немаат некоја децениска или вековна традиција за ние да можеме да кажеме слободата е освоена и таа ќе трае еднаш за секоја. Слободата тешко се стекнува, но лесно се губи и заради тоа мораме да бидеме многу предпазливи. А во однос на тоа што ме прашавте, тоа беше разговарано на работните групи и беше договорено дека регистарот ќе биде прифатен и препознаен како еден од алатките за тоа да се препознае што е професионален медиум и во рамки на овие закони што ги споменав. Така, се чини дека сите тие 4 теми кои ги поминавме на крајот ќе креираат професионалност и ќе креираат и на јавност која тоа ќе може да го препознае и овие останатите ќе се само елиминираат. Тоа да, но тоа е процес. Тоа е процес што треба да го препознаат не само филата, не само новинарите, не само граѓаните, треба да го препознае бизнис заедницата пред се. Затоа што рекламите доаѓаат од там, а тоа е начинот за финансирање на огромен дел од медиумите и секогаш кога ќе видиме реклами на големи компании како се вртат на некои крајно непрофесионални медиуми, сите си го поставуваме прашањето од каде пак сега ова, зошто сега ова. Значи, не треба само ние да се бориме за професионализацијата, не само ние новинарите, за ова ќе треба да се бори и целото општество ако сакаме да успее. Така. Чатиковска, благодарам за гостувањето во Циумидија. Благодарам.